Добър ден на сите. Може? Почитувани представници на медиумите. ВМРО ДПМН од позиција на власт продолжува со притисоци, уцени и закани врз работените во јавната и државна администрација. Имено Центарот за аналитика на ВМРО ДПМН, во кој работи Марина Петров, има испратено допис до сите градоначалници во Република Македонија, кои се одредовите на ВМРО ДПМН, со кои им се наредува да ги примораат сите вработени да достават листа на луѓе кои треба да гласаат за ВМРО ДПМН. Според овој документ, испратен по мејл до сите градоначалници, Марина Петров ги задолжува градоначалниците да ги достават следните податоци. Секој вработен од страна на ВМРО ДПМН, без разлика дали е тоа во општина, во јавно предпријатие, културна институција, училиште, градинка и така натаму, да достави список со 15 нови сигурни гласачи со име, презиме, адреса, телефон, кои на наредните избори ќе мора да гласаат за ВМРО ДПМН. Понатаму ги задолжува раководителите, односно директорите поставени од страна на партијата на власт, да достават список од 30 нови гласачи со истите податоци. Ова ќе ви биде доставено во прилог. Почитувани граѓани, со ова се докажува на какви избори сака да оди ВМРО ДПМН. Со ова се докажува зошто ВМРО ДПМН упорно ја полнеше јавната администрација со партиски војници. ВМРО ДПМН на најагресивен начин сака преку партиски наредби, уцени и закани да собере што повеќе гласови. Господа од ВМРО ДПМН, вака ли ќе одиме на фер и демократски избори? Што и да направите? Колку и партиски војници да задолжите? На 5 јуни граѓаните ќе ве казнат за досегашните диктаторски методи на владење. Граѓаните сакаат да видат и да доживеат една поинаква, послободна и посигурна Македонија. Благодарам.